да го промениме лицето на машкото здравје. Често пати ние за простатата знаеме да ја споредиме со одредени овошја, така да формата на смоква во случајов нас ни представува простата, а додека па крушката го представува скротумот со тестисите. И кога ќе купиме ние овошје во нашите домови, повремено треба да го прегледуваме овошјето, па затоа направивме како синоним дека доколку едно овошка се расипе, а исто така доколку се појави одредена болест во нашиот орган, потребно е да се прегледа и соодветно да се изреагира. Кампањата ја започнавме со планинарски марш, на кој што зедоа учество многу специализанти, доктори, пациенти и други активисти, кои што сите заедно со отворени бели чадори тргнавме кон средно водно, символизирајќи го патот кон превенцијата и здравјето. Белите чадори создаваат визуелно впечатлива слика, символизирајќи грижа, заштита и колективна поддршка за здравјето. Мовембараш муаи проведисимине проблематика за шандетит мендор е де физик те джинис машкулар. Родата пара урологике филоем пре мошост 15 вечаре дерине 3-5, курса тото мошост со штуар филоем пре мошост 50 вечаре тутје. Тешките предизвици за нас е да се мотивираат пациентите за навремено да доаѓаат на преглед, со тоа да навремено да се диагностицираат и да се возможи што поповолен третман за истите диагнози. Се започна во здравиот начин на исхрана, значи да се избегнува пушење, алкохол, физичка активност, а со тоа да се подобри и психофизичкиот развој на самиот пациент. Мислам дека потребно е да се смени дефиницијата за зборот машкост во нашето општество и да се прекине со тоа да се гледа на болеста како слабост или на признавање на болест како слабост, туку да се промени односот кон целата таа работа, кон свеста да се промени односот, затоа што за мене да бидеш маш и да си мажествен, значи да се грижиш за себе и за тие околу тебе. А тоа го правиш само ако си добар према себе, свесен за себе и се грижиш за своето здравје, затоа што само така можеш да бидеш тука за тие што ти се најблиски.